Преку зближување на ученици од Кочани и Врапчиште се реализираат активности за разбивање на етничките предрасуди меѓу младите. Се реализираа неколку активности, како што е педагошко-психолошка работилница на тема развивање на соработката, ликовна работилница, цртање во природа, пейсаж и спортски турнир во одбојка и футсал. Спортскиот турнир се одвиваше помеѓу мешани екипи од ученици од нашето училиште и партнерското училиште. Целта на ваквите активности е развивање на соработката помеѓу учениците од двете партнерски училишта, меѓусебно запознавање и разбивање на стереотипите и предрасудите кои што постојат.